Следува нашата утринска тема, која што веќе ја најавивме и споминавме дека ќе се посветиме на и ќе позборуваме малку за предизвиците со кои што се соочуваат лицата со дијабет. На оваа тема во студиото во утринска тема зборувам со председателот на Сојузот на Сдруженија за дијабетичари, тоа е господинот Димче Велев, кој што ова утро ќе ги пренесеме на нашите гледачи, но и ќе позборуваме малку за тоа што се влијае за појава на дијабетот, но и за активностите и самите членови во Сојузот на Сдруженијата на дијабетичари. Добро утро, добро дојдовте. Најнапред добро утро, ви благодарам за поканата и можноста да разговараме. Сојузот на Сдруженијата на дијабетичари, што знаете, 6 месеци се бориме со Министерството за здравство да го добиеме тоа што ни следува по закон, по програма и единствено они го делат го наставуваат, тоа се терапијата и антидиабетната терапија, вклучително ленти и глукомери, што се едно од најважните компоненти за квалитетно менаџирање со дијабетес. И таа голгота нас ни трае премногу долго и ние заклучивме веќе дека треба среда на 5 јули да излеземе пред Министерството со прес, со нашите конкретни барања за решавање на овој долгогодишен и овој период пособено горчлив проблем. Не само ленти, сега немаме последниве 2 месеци и игли со што да аплицираме инсулинот. Ако го земаме предвид фактот дека дијабетесот може да се нарече и пандемија, бидејќи бројот на заболени забрзано расте, се проценува дека 463 милиони луѓе низ светот страдаат од дијабетес, а Светската здравствена организација предвидува дека дијабетот ќе стане една од главните причини за смрт до 2030 година. И од тука многу разбирливо е доколку се нема слух нели од државата и сето она кое што е потребно за поддршка па и помош на лицата со дијабет да едноставно нели има вакви реакции. Но каква е состојбата ако зборуваме за заболени со дијабет во нашата земја и каква е тенденцијата за растот? Ова е плюс од она што ќе реагираме нас во наш прилог, затоа што ние сме држава со висока преваланца, ризична точно во пандемиски размери. Кај нас се евидентирани 116.000 лица со дијабетес, од тие 45.000 се на инсулин. Ние имаме 800 деца веќе со тип 1. Кај нас има 5.500 лица со тип 1 дијабетес. Разликата меѓу тип 1 и тип 2 е што тип 1 е автоимуно заболување. Че тие се лица со болест. Немаат функционален панкреас, дека ние со тип 2 имаме соодветна количина и собствена на инсулин, значи по-релаксирано може да се живее. Она што значи прогресија, ние пред 2 години имавме 11,5% преваленца од скупното население од 20 до 80 години, оваа година е 12,10. Точно тие Светска здравствена организација, IDF, Меѓународната диабетолошка федерација, прогнозираат и се случува голем прогрес на евиденција во лицата заболени со дијабетес. И она што уште пострашно за нас е што се јавуваат поголем број на луѓе пациенти со коморбидитети и компликации. Имаме зголемување на број на луѓе со ампутација на нога минатата година, зголемен број на луѓе на диализа, значи со изгубен бубрек, со инфаркти и со мозочни удари. Сето тоа е придонес за отсуство на или многу лабаво однесување од страна на надлежните за достапност на терапијата навремено и нашите стресови, нервози, за тоа и неизвестност како денеска да поминаме, односно секој миг што треба да се прави и како да живееме. Така. Ќе се осврнеме повеќе и на самите причини за диагностицирање, поточно добивање на дијабетот. Вие споменавте за тип 1 и тип 2. Ние во минатото сме имале и има теми кои што говорат токму за тоа кои се всушност причините, па потоа симптоматологијата, па диагностиката и понатамошниот третман на лицата кои што се соочуваат со дијабет. Но во оваа прилика е добро да и потсетиме на самите причини, ако конкретно зборуваме за оној најчестиот кој што се добива во текот на животот, тоа е тип 2. Тама најголема причина, најчеста причина е гојазноста, неправилната исхрана, лежењето, односно немање физичка активност. Потоа се стресовите,
нервозата, која што нели стресно време секојдневна. си живееме. Да. Тие се основните главни причинители кои што и невниманието на знаете, имаме многу чудна ситуација низ Македонија кога одиме на едукација, на средби. Немам вика диабет со 9, со 8, му дале метформин, му дале глукофаш, таблетарна терапија, немам ја диабетес и луѓето малци неодговорни, несвесни дека тоа прави проблем. Диабетесот е многу како се вика бела кралска болест, односно руши унатре и некој ќе добиете срцевиот напад или мозочен или било кој од компликациите, потоа викате како порано не земав нели да внимавам повеќе, да трчам повеќе, да се движам. Зборам за лежерни физички активности или полесни, не зборам за екстремните спортови или спортување. Потоа исхраната е многу важен елемент. Че треба да се внимава, треба да еме помалку, почесто, треба да еме здраво, не брза храна, не газирани со концентрат пијалоци кои што летно време во жештини дајте на Кока-кола, кој што на 40% е шеќер. Треба вода да се пие, треба да се внимава свежа храна да се внесува и овош и зеленчук или свежо подготвена да биде, за да може да внесуваме исто протеини или продукти кои што не се причинители за масти и масноти, односно зголемување на шекерот во организмот. Оние кои што се диабетичари, веројатно тоа биле нивните навики дотогаш, јадење таква храна и пиење такви пијалоци, сето тоа кое што веројатно по вкус бил нивниот избор, а не по тоа дали е здраво или не. Веројатно сите ние во текот на животот имаме потреба од нешто такво, но добро е кога се знае дека што е тоа кое што може да го предизвика таквиот начин на исхрана и контролата која што би требало да имаме. Особено за оние кои што се соочуваат со дијабетот. Ако треба да се случи промена на нивните навики и апсолутна промена во нивната исхрана, тогаш што е она кое што е најголем предизвик токму тука? Елиминирање на одредени состојки во исхраната, а воведување на други. Напоменам, важно е да внесуваат протеини и јаглехидрати соодветно на тоа потрошување, колку што е потрошувачката, минерали, значи да внесуваат соодветен број на количина на вода, пример да избегнуваат процесирана правена храна, што богата со масти и со нездрави материи. Нема квалитетна исхрана. Избегавање на белиот леп и белите пецива, не да правиме реклама сега против нив, меѓутоа да се избегнува, да бидат многу малку. Што вика мој пријател, вика дај тоа пецивата скроз да ги извадиме, не може, нели? Тоа знаеме сите, мора да ги несуваме, но да бидат соодветно на потрошувачката која што ќе ја правиме потоа со нашите активности. Например, има продукти како што е Баланс плюс јогуртот, со протеини, со минерали, со витамин Б, со соодветна протеински застапеност во телото, за да може да компензира, односно балансира она што значи утрински во стартот на денот освежување на организмот. Ако зборуваме за останатите предизвици кои што ги имаат на својот животен пат диабетичарите, тогаш што друго би споменале во однос на ова? Ако ја издвоивме исхраната, тогаш што е следно кое што е во секојдневието и е предизвик за оние кои што се случуваат со диабет? Значи физичките активности, она што ние минатата година имавме истражување, научно истражување и тоа во однос на квалитетот на живот, однос на здравјето на лицата со диабетес, на инсулин и без инсулин, едукацијата е многу важен фактор. Значи постојано треба да се едуцираме, има постојано нешто ново. Не е само да примаме терапија и да викаме заштитени сме, напротив има едукација во исхрана, во спортување, има за да не се развиват компликации. Кога навремено се прави контрола за ретинопатија, кога навремено се прави контрола за невропатија, односно да не чувствуваме болки, или невропатските за бубрези, диабетично стапало. Тоа се многу важни процеси на секое лице со диабетес во нормалниот живот. Значи да внимава на исхраната, да има повеќе физичка активност, избегнување на стресовите, депресијата, анксиозноста да избегнуваме и да се едуцираме постојано со нови
содржини кои што се достапни насекаде и на интернет, па и по медицинските установи. Едукацијата е важен сегмент во сето тоа, за да може да се олесни начинот, па и да се поминат предизвиците во животот со диабет. Но ако споменеме и кажавме нели дека милиони луѓе низ светот се соочуваат со диабетот, секоја држава има своја статистика и секоја држава на свој различен начин се соочува токму со тоа што е во склоп на нивниот здравствен систем. Ако зборуваме за соодветната терапија, достапноста до истата и поддршката која што ја имаат за лицата со диабет, каква споредба би можеле да направиме ние се разбира дека ќе бидат поразвиени држави во светот, но сепак дали и некако се следи, можеби побавно, но сепак тој чекор во однос на терапија и лекување? Во нашата држава прво диагностиката, докторите, односно центрите за диабетес, клиниката е припаѓаме во едно од најсовремените. Терапијата инсулинска ни е од најсовремените. Значи имаме скоро најсовремените терапии кои што постојат иновативни во светот. Нас не треба многу малку да се доорганизира здравствениот систем во однос на закажување на прегледи, во однос на регулацијата на прегледите и навремено достапност до терапијата. Она што немаме е апаратите кои што ние бараме да бидат со референтна цена, односно достапни по право на избор на пациентот, тоа скоро цел свет, цела Европа и соседна Србија и Косово веќе се организирани така, Босна веќе за тип 1 и сите држави на тип 1 лицата им даваат системи за континуирано мерење гликемија, односно CGM или познати во јавноста за сите сензори. Че сите лица со тип 1 имаат сензори, не само децата. И ние бараме веќе сите лица со тип 1, бидејќи кај нас во државата има повеќе типови на сензори веќе регистрирано и внесен достапни, да ни даде државата можност сами да ги одбираме, како што нели терапијата инсулинска е нормално тоа оди преку здравствениот систем, тоа е наука и тука базирана на докази, и тука немаме проблеми, но антидиабетната терапија која што е таблетарна, треба да се стаи на позитивната листа нова, која што ја чекаме 5 години, односно 15 години чекува држава. Нова позитивна листа и упорно Министерството само има состаноци на некаква работна група и не знаеме кои здруженија на пациенти се вклучени, ние не сме вклучени, а сме најмасовната пациентска организација, односно најмасовната целна група, нас не нема на масата за терапија која што треба да влезе на позитивна листа. До сега имаме само еден лек на позитивна листа, сите други ги купуваме на приватно. Пациентите со диабетис во Македонија функционираат преку здруженијата кои што се во склоп на еден сојуз на здруженија за диабетичари на кој што вие сте председател. И веројатно токму овој сојуз и се бори, како што тоа го споменувате, но и барате одговор од Министерството за здравство зашто тоа се случува. Покрај оваа борба или во склоп на истата, кои се активностите, па и сето она кое што веројатно и самите членови го иницираат и го бараат, но и веројатно преку меѓусебната соработка и на здруженијата во самиот сојуз, но и на самите членови во здруженијата. Ние, освен со Министерството за здравство и со владата што немаме комуникација, со Националната комисија докторите, со Универзитетската клиника докторите, со центрите за диабетес докторите и сестрите медицински, ни се достапни и вршиме едукација. Че не чекаме само на нашите барања кои што постојано ги повторуваме, ги редоставуваме, актуализираме, таа борба ја водиме паралелно со редовните активности за физичка активност, мерење на гликемија на улица на време, достапност, веќе почнавме да издаваме книги, брошури за физичка активност, за прирачник има за тип 1 за исхрана издадено во соработка со докторите и медицинскиот факултет, како сојуз издадовме депресијата и анксиозноста кај лицата со диабетес и исправување, така да вадиме едукативен материјал за благодарение на компаниите кои што односно општествено одговорни лица и компании кои што не поддржуваат, меѓу кои последно ни се приклучи и Бимилк во едукацијата на терен, одиме во секое место и во руралните средини, што повеќе луѓе да информираме како да се справуваат со диабетесот, полесно да живеат. Ке може ли, Димче, кон крајот на нашиот разговор, токму од тоа да извлечеме еден дел,
па и да го заокружиме нашиот разговор токму со таа порака. Прво, како би можело или нели доколку би можело и колкаве се веројатности да се превенира оној диабет кој што може да се појави во текот на животот, а понатака доколку се појави, она кое што е во склопи на вашата едукација и сите едукативни ангажмани кои што ги имате, е тоа како доколку веќе се диагностицира понатака да се живее со истиот и да нели се практикуваат сите совети и препораки кои што ги даваат и самите доктори. Ние прво треба да потенцираме тоа. Е добро што во Република Македонија во претходниот месец почна новиот протокол веќе да се воспоставува. Матичните лекари, односно семејните лекари, ќе го третираат многу посериозно диабетесот и преддиабетната состојба. Тоа е еден од чекорите за превенција од диабетес и пациентите, односно граѓаните, треба сериозно да ги сватат советите и препораките од матичните и семејните доктори кои што ги прегледуваат. Потоа на секундарно ниво од специјалистите исто сериозно да ги сватат препораките, таа хигиенско-диетска пракса која што треба да спостават, за да не преминат понатака и да не го развиваат диабетесот. Ние ќе водиме исто кампањи понатака и за апел за внимание, за преддиабетна состојба во однос на ујазноста, лежењето, стресовите, односно навременото превенирање. И вас, медиумите, исто тука ви благодариме јавно на сите медиуми кои што не поддржувате почесто да ги информираме граѓаните за новите достигнувања во исхраната и во начините на живење. Јас ви благодарам за вашето гостување и за времето кое што го одвоивте да бидете дел од нашата утринска емисија со цел да ги представиме предизвиците кои што за жал ги имаат оние лица кои што се соочуваат со диабетот, но ако се прифати сето тоа, а истовремено се едуцираме како што вие споминавте и се почитуваат сите препораки кои што би требало, тогаш веројатно ќе биде полеснително да едноставно функционирате во секојдневието така како и што треба. Јас верувам дека ќе обидено возможите на транспарентна комуникација со надлежните и дека ќе биде исто така тоа еден чекор плюс во однос на сето она кое што би требало да го имаат пациентите кои се дел и од самите здруженија од Сојузот на здруженија на диабетичари. Да, јас ви благодарам за можноста и апел че лицата со диабетес да се приклучуваат во здруженијата. Како што споменав на почетокот, еве во среда на прес до Министерството, пред Министерството за здравство, ќе доставиме нашите барања. Овој пат решивме да ги повикаме членовите кои што не поддржуваат, имаат да кажат нешто, да присуствуваат на тој прес и да се обратат директно преку јавноста до Министерството и до надлежните да си кажат што имаат, за да може да Министерството свати дека ние сме сериозна, кредибилна организација која што своите работи прво ги анализира и проверува и потоа оди да ги бара. Не сме само така за да се сликаме, за да правиме фотосесии, има други теми кои што може да ги правиме, да ги работиме, но диабетот е сериозна состојба, тоа го знаат во Министерството и треба таму да се зголема внатре информираноста за што се случува, особено да ја слушаат Националната комисија за диабетес, за почеток ќе биде доволно, за да може да се разбираме повеќе. Се надам дека ќе ги добиете и потребните одговори, но и потребното внимание и помош и поддршка. Ви благодарам за гостувањето. Благодарам многу.